Почитувани граѓани на Општина Кавадарци, во пресрет на новата 2020 година, сакам да изразам едно моје задоволство за вршење на функцијата пратеник во 2019 година, по моја оценка позитивно, од аспект на застапување пред се на граѓаните на Кавадарци, на развојот на Кавадарци, и тоа најмногу се одбележува со неколку аспекти кои што се во делот на содејство со градоначалникот на општината за развојни проекти, застапување на земјоделците во решавањето на нивните проблеми и интереси, застапување во делот на стечените работници и остварување нивните права на материјално обезбедување, застапување во однос на она што значи развој на институциите во градот, а тоа е издействување на основниот суд да биде како со проширена надлежност, исто и јавното обвинителство, одделението за внатрешни работи исто да биде со проширена надлежност, се во насока да се оствари мојата функција како најдобар по ангажирање пратеник во парламентот, што е испитано во делот на Институтот за демократија, а исто време и како пратеничка канцеларија најактивна, со најголем број на посетители, што верувам дека ќе биде и во иднина, ќе се зачува и ќе се развива уште повеќе како вистински граѓански пратеник од Кавадарци. Ви пожелувам среќна 2020 година, многу здравје и успех во работата и благосостојба во фамилиите.